за ова твојов лидеров дека Па мислам дека е објаснето на другиве медиуми на кои што гостувал. Знаеш како објаснение? Да ти прочитам, ова е на Енвер Хоџа. Не знам, не мора да ми објаснуваш, знам кое е објаснувањето и се согласувам со дека него. Тој во тој период тоа што го правел на македонците, тоа било тоа, са што да правиме сега? Иван, ние турските инвеститори денес ги восприемаме во државава како Не, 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 ама види, така е, види. Ама те молам да одиш и да се поклониш вака тројца. Кај еден од Да, затоа што на времето партизаните поминале низ територијата на Во 1975-та, овој човек, се треба да најдеш малце книга, ќе ти пратам да видиш, окей, ја знам ги сменил имињата на презимињата на сите кои што завршувале на ов, на ски, ги ставил албански, како вршел и бугарите, и србите, и сите други. Треба да ги мразиме германците не, заради него Хитлер? Дали ќе појдеш сега на гробот на Хитлер и на Чаушеску? Да би пошол да се фотографирам, не, што сакам да го посетам. Ама види, овдека не е фотографирање, ова не е туристичко. Ама имаш венец, венец му поставуваат, простум, вака стојат, простум, знаеш што е простум? Точно.